Поволности за семействата кои ќе одлучат за грејење со пелети. Од идната година граѓаните ќе имаат можност огревното дрво да го заменат со поекономичен и хигиенски енергенс, односно да набават печки за грејење на пелети. Ваквата идеја позитивно прифатена од граѓаните. Велат, ем ќе биде поевтино, ем почисто. Ќе се заштедеат дрва. Немам услови немам дека да ја ставам печката, иначе би земал. Да сам малку помлад, три пати ќе земам. Мислам дека е по-хигиенски, по-еколошки, да го кажеме, и по-добро е, секако. Мислам дека би требало да биде по-ефтино од грејање на дрва, да. Јас би сакал да облицира. Јас во моето време прави, ама ништо не дава. А сега е сварно за младите супер работа. Многу баво помага за се и за куќи и за станови, оше шо да даде. И нема дјубре да има ни дома да си правиш. Убава работа! Проектот предвидува субвенција за набавка на печки за грејење на пелети за домакинствата. Ке се покрива до 70% од трошоците на домакинствата за замена на печките на дрва со печки и котли на пелети. По принципот старо за ново, за најмногу до 30.000 динари по домакинство. На годишно ниво за подршка за домакинствата ќе се инвестира 2,5 милиони евра, а 1 милион евра за субвенционирање системи за грејење за големи потрошувачи. Печка со систем за дување на топол воздух за површини до 60 метри квадратни чини 42.400 денари со вклучено 18% ДДВ и сезонска потрошувачка од 1,5 тони пелети. Со мерката на грејење на пелети ќе се намали ДДВ-то од 18 на 5%, што значи цената ќе изнесува 36.888 денари. Проектот кој пред неколку дена го промовираше лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски ќе биде корисен и за граѓаните и за животната средина, а ќе стартува од 2017 и ќе трае до 2020 година.